Ја имам одма план каде што ќе ќарим уште по 300 денара. За овие што не може, Зоки ќе ги вози. Чекај, бе, укупно ли 300 денара? Да, од човека 300 денара. Од човека. Чекај. Зоки место за 100 ќе ги вози за 200, ми ќе кажемо за 500, автоматски имамо 300 денара од човек. Е, сега, да идемо на главну тему, куде е Клечовце? Малце да ти објаснам географија. Е, сега. Значи, од Куманово, од споменик Костуница идеш нагоре, на Клјучку крст куде Рајкову куќу. Искачаш се, исклучуеш се десно, идеш право на Паланечки пут. Идеш, проваѓаш га Зебрњак, проваѓаш Света Петка, па се спушташ надоле полака, река Војник ту е. Ето, тако е? Тако ли е? Прво, куде оној мост, што ни се качуе, ни се симнуе на njega. Идеш десно надоле. Живуша ли бе тај? Па не знам како беше. Слушај, идеш га, оп, десно на, стизам. Дели се еден пут за Довезенце, друг пут за Клечовце. Море, не беше Довезенце, Белјаковце беше туј, се куде што пак ќе проваѓа нова пруга. И сега, полака, да не го дужимо работа. Идеш полака надоле, улазаш у Клечовце. Ту е стара општина, Билјарда порано, куде што се идеше, па Чукарка, куде што на Славета дедо га утепале Германци за едно вили у сирење. Па се спушташ полака доле, од десну страна или од лево беше оној трло, па од овој страна покрај што се сади, мислам дека пипери, патлиџани се саде со блиско до реку, за да се навади, и на Ѓорета куќа овдека полусрушена, пошто никој не иде више таму. Сега, кад идеш надоле, има една убава ливада. Биволи се бањав од десну страна, луѓе се бањав од лево страна. Овдека на овој ливаду комотно можемо да се распостелјамо, пошто некад ту имаше рингишпил кате кршче. Ми, уствари, ќе се организираме овдека. Скаро знаемо кој ќе го распали, тој што е најголем плачко и ќумур што треба да га донесе. Ти треба само да дојдеш, бе, брат. Абе, Зокита ќе га пуштимо куде биволи да се бања, бе. Зоки гориво треба да иду да му сипам.